Добар ден, вие сте во Куќа на фудбалот. Наш денесен гостин, еден од најтрофејните тренери во Македонија, Ѓоре Јовановски, шеф на стручниот штаб на работнички, ви благодарам што сте во Куќа на фудбалот. Благодарам на вас за поканата. Благодарам затоа што многумина од нашите тренери кога се во лоша резултатска серија и не се нафаќаат условно да седнат на оваа столица, вие сте еден од ретките кои во победа и во пораз се однесува ферски. Па видете овака, Златко, мене ме бие глас дека сум малку потерсен. Јас и на новинарите, на вашите колеги, секојаш им кажувам, значи, кога ќе победиме, не ме барете, кога ќе изгубиме, тогаш побарете. Со значи дека кога ќе се победи екипата и кога игра добро екипата, слободно може да разговарате со фудбалерите. Кога е обратно, поразите слободно, јавете се и никакви прашања табу и теме нема за мене. Така да секогаш треба да си биде голем, најлесно е кога се победува, а најтешко е сега кога се губи. Но мислам дека тоа искуството што го имам, еве веќе што како фудбалер, што како тренер преку 40 години, ми дава дознаење дека секогаш кога екипата е во криза и кога игра слабо, тренерот треба да биде начело на таа колона. На која колона? На колона на фудбалски клуб Работнички. Нестрекно изјавивте, па и Манчестер Јунајтед губи 6-2, откако загубивте 6-2 против Шкендија? Да. Или свесно го споредувате вашиот пораз со не знам дали загубил Манчестер Јунајтед? Не, 6-2. Не сакав никакво оправдување да наоѓам во тоа. Јас едноставно еден од најтрофените тренери и за мене најдобриот тренер во историја на фудбалот, тоа е Фергусон. Сигурно дека него највише сум го пратил, неговите изјави, неговиот начин на работа и така натаму. Така да тоа не случајно го кажав, затоа што клуб како што е Манчестер Юнајтед изгуби дома од еден Манчестер Сити со 6-2, кога екипата, да не кажам, беше во стварање на екипата, неколку фудбалери му отидоа. Сега на нашите гледачи може би и не се сеќаваат, но јас добро се сеќавам. И секогаш бил, што се вика, испред фудбалерите. Секогаш ги бранил фудбалерите. Затоа што најголемиот, ако треба најголемиот одговорност, тоа е моја одговорност, затоа што ја ги поставувам фудбалерите. Нормално, кој стручен штаб, тоа е одговорност, е кој стручен штаб, али сепак ја, како ете главен во тој стручен штаб, таа одговорност таа е моја најголема. Никакво оправдување не сакам да најдам, значи за овие последните 3-4 надпревари. Се обидовте да пронајдете оправдување со изјавата дека и Манчестер Јунајтед губи 6-2. Па е, сакав да направам една според. Не е еден вид оправдување? Не. Не е никакво вид оправдување. Сакам да кажам тоа да и на поголеми тимови, како што од фудбалски клуб Работнички, па му се случуваат овакви работи. Пред 30-тина години, не знам дали вие ви сте помлад, може да не се сеќавате. Тренер на Байер Михен беше еден голем, не можам се сетам, германец беше. Дома губи 5-0, Байер Михен изгуби дома 5-0. И ми, една изјава што ја даде, секогаш ми одзвонува во главата, вика, подобро да изгубите еднаш, вика, 5-0, отколку 5 надпревари да изгубите со 1-0, вика. Така да, искуството тоа што е, да не речам, према другите клубови, на некој начин сакам позитивното да го излечам, секогаш да го излечам позитивно. И во најлошото кога е, како сега што ни најлошото, сакам да го излечам позитивно. А најлошото и не е. Крај крајево ние, да речеме, во првите 5-6 екипи сме таму, каде што нормално се варда многу доста не избега. 10 бодови по 8 кола. Па видете, секогаш сум бил оптимист. Јас секогаш го кажувам и на фудбалерите и на раководството и така натаму, затоа што сум непоправлив оптимист. Може би, кога се однесува за моја таа екипа која тренира, може да сум и субјективен, но јас верувам во квалитетот на овие фудбалери, верувам во нивниот карактер, верувам во нивната интелигенција. Затоа што точно е тоа дека 10 бода, но ако може за 9 кола, за 10 кола да не избега 10 бода Вардар, зашто ние за 26 кола да не може да го стигнеме? Се некој ќе каже, во теорија е можно. Сет додека има и ми еден промил теорија, секогаш треба човек да се надева. Еден промил. Не делувавте премногу мотивирачки или не влијаеше таа ваша изјава премногу мотивирачки кај фудбалерите, затоа што серијата лоши на резултати на Работнички трае, ако не го сметате добар резултат нерешениот со Беласица. 3-0 на полувреме против Македонија Ѓорче Петров, тоа беше и конечниот резултат. Во градското дерби 2-0 против Вардар, пораз. Беласица 1-1 на домашен терен. Сега имате три гостувања. Значи,
со Варнер не беше точно и тоа. Секој такмица, секој натпрвар беше посебна приказка за себе. Ако сакате, може да ги анализираме колку сакате. Ја, например, сум ги анализирал, сум ги гледал и така натаму. Са сите овие надпревари, најголем проблем кај нас, мислам дека во овој момент е психолошкиот дел од целокупната оваа тренажна работа. Ама не водите голобради момчиња по 17-18 години това, да беше има... или филмас пред две сезони во работнички и ке ве сватевме на некој начин. Точно и тоа, но ако вие гледате, ако гледате екипата, секогаш имало 3-4 млади фудбалери кои играле на овие надпревари. Што значи дека ние не сме Реал Мадрид или Барселона, да имаме толка буџи, па ја да му кажам на председателот, на собственикот, тако и тако фудбалер ни треба. Него, паралелно со резултатите што треба да ги има, нормално ние треба да промовираме нови фудбалери. Овие, како што кажате, јас прифаќам тоа дека сите овие три надпревари што ги изгубивме, не требаше. Апсолутно се сложувам. Не требаше што? Не ги требаше, загубите? Да, не требаше да се изгубат, па дури и со Вардер. До таа 30-та минута на некој начин ние доминиравме, но Вардер да се победи не е само 30 минути, него треба малку повеќе. Нормално дека и со Македонија, каде што мислам дека сме многу по-квалитетна екипа од нас, со тоа не сакам, најмалку што сакам да ја омаловажам победата на Македонија, каде што едноставно од три шута дадува три гола. Пак ќе кажам, сигурно дека може би една не е никакво оправдување. Од минатата сезона имаме 8 нови фудбалери кои мислам дека треба време за да се уклучат. Трпелив е Газда Поповски да го помине тоа? Сега ќе ви кажам, значи после надпреварот со веројатно не може да смени 8 нови фудбалери со 8 нови фудбалери. Да, најлесно полесно ќе биде да се смени тренер. Е па видете вака се, јас имавме еден разговор со председателот. После поразите или пред сезоната? После поразите, после поразот со Македонија. Имаме да пошироко, нормално он како председател, како газда, како собственик, сакаше да слушне од мене во што е проблемот. Дали во тактиката, со фудбалерите, атмосферата и така натаму. Така да имавме едно 15-20 минути, едно пола сат, еден искрен разговор. И на крај јас му реков, викам... Психолошки е проблемот? Не, јас на крај му кажав, дека едноставно викам председател, одлуката е кај вас, како вика одлука. Па така едноставно, вие имате две решенија. Или дајте ми отказ, или оставите ме да работам. Друго решение нема. До кога ви даде рок да се... Тоа прашање треба на него да му поставите. Вие сте подготвен да ги носите? Па видите, ако сум се нафатил со оваа работа, сигурно дека сум подготвен на се. И така да ништо не би ме изненадил. Спомнавте тактика, спомнавте дека во тие разговори со председателот на клубот, сте разговарали за тактика. Многумина ќе кажат, за Ѓорѓе Јовановски е многу побитно дали фудбалерите или делот неговиот тим го џвака залакот 38 пати наутро, 29 пати навечер, а многу помалку се грижи за тактичката поставеност на својата екипа, а уште помалку на противничката. Видете овака, секогаш ќе барам од фудбалерите најпрофесионална однос да го имаат и према играта и према тренинга. Ова што малку го кажавте, може би јас ќе ви изненадам како тренер, јас многу во тактики не верувам. Јас само верувам во фудбалерите, во нивната интелигенција, во нивната подготвеност. Само еден пример ќе ви кажам. Еден фудбалер во текот на 90 минути... Да ве прекинам на момент. Може, може. Рековте, не верувам во тактики. Да. Точно, не верувам во тактики. Сакате да ви обрадам? Сега, пред 3-4 денови, имаше тактичка анализа на светското првенство во Русија. Добра. Се анализираше секој надпревар на секоја репрезентација. Точно. И на тој семинар условно беа присутни сите селектори на репрезентациите од светот. Точно. Веројатно тоа значи дека најмногу од што веруваат и кон што треба да се стремате тактичката поставеност. Епа видете, јас сум различна, ќе кажам. Ја не верувам во тактика многу. Ќе ви образложам зашто. Затоа што во текот на 90 минути еден фудбалер прави преку 1100 движења. Кој е тој тренер што ќе му каже на фудбалерот 1100 пати како треба да реагира? Вие ќе поставите тактиката пред надпревар. Точно, дали ќе играте со 4, со 3, со 4 во средина и така натаму да не ги набројам. Но, кога излезе на теренот, све се решава фудбалерот. Све решава фудбалерот. Вие не можете да му кажете 1000 пати како треба да реагира фудбалерот, што значи дека јас верувам во нивната интелигенција и во добрата физичка подготвеност. Без добра физичка подготвеност, вие можете да, како сакате да бидете фудбалер, тоа не можете да го пренесете на терен. Што значи дека
кога ќе кажам, не верувам многу во тактика, не во буквална смисла на зборот, затоа што вие мора да ги поставите фудбалерите. Вие ќе му го менувате карактерот на еден 32 годишен фудбалер кој што, например, сега игра во работнички? Ако ништо друго, барем 10 до 20% мора да се менува. Од едноставна причина, затоа што ако игра во Реал Мадрид и во Барселона... Не, тренер, игра во работнички, игра добро, во домашно работнички. Правенство. Не е битно, значи битно е да се прилагоди на размислувањата на тренерот. А не мислите дека на овој начин вие им давате предности на останатите тренери и екипи во Македонија сега? Георги Јовановски не го интересира тактика, го интересира карактерот на фудбалерите. Подготвуваме тактика, ние бидејќи сме противник и одиме да победиме против тренер кој што не се интересира за тактичката поставеност на противникот, уште повеќе за својата. Е, за сега ќе ви кажам, значи имало екипи, не сакам да кажам во кои екипи сум го правил. Каде што сум работел по 3-4 години, да речеме, во тие тимови. И пред секој надпревар, одма ќе ви кажам, од 70-80%, знаете како ги подготвува фудбалерите пред надпревар? Зборуваме за периодот во Слога и го Магнат? Не кажам, Слога и го Магнат и работнички, кај сум работел 3 години. После 3 години, знаете како ја подготвува екипата? Ние си работиме во текот на неделата. Фудбалерите, сигурни сме ги осебам во Македонија, се познават кои со кого, како ќе играат. Така? Ја само пред во Собликоланта само го поставувам составот наш и состанокот завршува. Но да се направи такво нешто, вие треба да имате значи таа селекција на фудбалери која селекцијата е, да не кажам, жива материја каде што се обновува, не е само вие ќе одберете сега. Е, сега го немате тој профил на фудбалери. Немам фудбалери, па затоа поише состанокот повеќе трае. Е, кога ќе достигнеме тоа ниво на да не кажам на тој ниво на професионалност кај фудбалерите, истото ќе го правам и тога. Значи, буквално да не кажам, само состанокот ќе биде, составот, и составот веќе го знаат они во текот на неделата кој ќе игра, повелете, излезете и победете што се вика. И до тој степен мислам дека... А на кој начин работнички... сега ги подготвувате фудбалерите, бидејќи тактичката поставеност е минорна? Е, вака сега, кога гледаме дека детектираме, буквално детектираме каде е најголемиот проблем, најголемиот проблем ни е... Рековте дека е психолошки сега. Психолошки и што, значи... Веројатно, значи... Чепреганов не го носите на секој тренинг сега на работа? Не, Чепреганов е невропсихијатар. Имаме ние други психолози, значи, што се вика, ако ништо друго, најголема акцент дава во мојава работа, ја ќе ви кажам наискрено, значи, тренерската наша работа е 90% психологија. 90% психологија, може би ќе се знанадите се ова што ви го кажувам, затоа што имате вие 25-30 фудбалери различни карактери. Вие што значи на 25-30 начини треба да знаете како треба да постапите. Што значи со еден фудбалер, со еден збор може ќе му објасните и тој веќе го сфаќа, на друг му треба на пример малку повеќе време. Не се плашите дека тој процес може да трае до 29-тото коло кога се ќе биде готово? Не се плаш. Не, тама работа, секогаш кога се нафаќам на ваква работа, така да буквално не се уопште и на крај памет ми е дека може да ви излезе на лошо. Сакам да ви кажам само тоа. Значи што е, кога веќе го детектираме дека е психолошкиот момент, што значи треба да се разговара. Значи со фудбалер секој посебно се разговара, разговараме по линии, тимски разговараме, така да мислам дека полека полека ќе влеземе во еден добар колосек. Која е целта за работнички оваа сезона? Да им даде шанса на млади фудбалери да блеснат за потоа да може клубот да ги продава за малку или за многу пари, да излезе во Европа или вие да го соединете тој карактер за кој што зборуваме, тимскиот, индивидуалниот карактер, да го ставите во функција на тимот? Па тој, јас на ова прашање одговорив пред малку, што значи дека ќе бркаме резултати нормално излегување во Европа и промовирање на нови фудбалери. Тие се две работи. Постојано има споредби во јавноста меѓу стариот ков на тренери, тука сте вие, Стратев, Джиджи, Гјоко Хаджиевски, Јонус дури, со новиот бран македонски тренери од типот на Готе Седловски, Жикица Тасески, е сега Александар Васовски. Која е разликата меѓу двата профила на тренери според вас? Видете, никогаш не имам јас амонизитет или одбојност спрема младите тренери, затоа што буквално јас сум почнал како млад. И ако видите низ мојата тренерска кариера, секој сум во мојот стручен штаб сум взимал многу помлади од мене, каде што мислам према она сфаќањето на фудбалот и карактерот што се вели на мој е приближно да не речам сфаќањето и секогаш сум носил и ќе носам и понатаму, така да секој тренер си е посебна приказка за себе. Позади нас само може да бидат
меродавни се тие резултатите. На вас се ме думите, да видите, да процените кој каков тренер е. Кој така колку да, го бараат на крај крајот, колко... бидејќи пазарот е главното мерило? Видете, точно и тоа, затоа што во економијата има едно златно правило. Тоа е, вика, роба што се нуди и роба што се бара не е иста цена. Така да тоа секогаш го кажувам јас. Џиџи нема клуб, Ѓоко Хаџиевски исто така, Јонус од поодамна, Стратеф е во други води, поврзани со младинскиот фудбал, реално врши добра работа. Да. Вие сте сега во работнички, Гоце Селилски има клуб, Жикица Тасевски до вчера беше во Силекс, Васовски сега е во добра серија со Вардар. Ако е ова мерилото, занаетот многу подобро го совладуваат младите, што веројатно и нормално и природно. Видете, за најетот нашава работа не можете никош да кажете дека го знаете. Јас ќе ви кажам чист пример за себе, можам да кажам. Што повеќе навлегувам во фудбалот, имам чувство дека се помалку знам. Што повеќе клубови сум променил, мислам дека се помалку од фудбалот знам. Пак ќе ве прекинам за да, да го повториме и ова што нема логика, меѓутоа вие фудбалски веројатно може да го објасните. За вас нема логика, ама за вас нема логика затоа повеќе... што не го работите тоа. Не го работите, нема логика затоа што не го работите. Да го работите, значи да бидете на моето место, ќе знаете на каков начин. Вие на пример нормално ко медиум го гледате фудбалот, го гледате од страна. Друго е кога вие да не речам 24 сата живеете за фудбал, 24 сата живеете за тие фудбалери, ги анализирате, затоа што кога ќе заврши тренингот, јас не ми престанува моето размислување за тоа. Значи ја идам дома, си правам анализа на секој фудбалер. Значи си правам анализа кој колку како тренирал, кој колку како може. А плюс кога имате вие среда недела ова надпревари, тек тогаш треба да не рекажам мозокот да ви работи 200 на саат. Што значи дека ова што го кажувам не случајно го кажувам. Што повеќе навлегувам во фудбалот, имам чувство дека се помалку и помалку знам. Секогаш ќе го кажувам, значи мислам дека во автобиографијата на сер Алекс Фергусон тоа не го прочита во... Е, не знам, ја имам прочитана таа книга и два пати имам прочитано од Алекс Фергусон. И да ви кажам најискрено, највише што ме воодушевило од таа книга, не знам сигурно дека ќе се сложите, Алекс Фергусон кога беше 86-та година кога влезе во Манчестер Юнитед, Манчестер Юнитед имаше на берза, мислам дека котираше со 300.000 фунти. Манчестер Юнитед, кога отиде Алекс Фергусон, беше преку 3 милиарди фунти. Но, едно големо но што се вели, Алекс Фергусон првите 4, 5 до 6 години немаше со Манчестер Юнитед освоено ниту еден трофе. Вие добро се сеќавате, бидејќи сте читале таа книга, најмалку 3 до 4 пати оставка давал, но не му ја прифатили. Што значи најбитна работа? Не е битна работа до тренерот, да, треба да биде квалитетен, треба да биде свестен и така натаму и така натаму, но најбитно е собствениците, акционерите, председателот и така натаму, какво размислување има за тренерот. Дали има краткорочно на 3 метри или има на 10, 20, 30 години. Знаеме што се случи со Алекс Фергусон. Знаеме и што се случи со Ѓоре Ивановски и во Бугарија, и во Шкендија, и во низа клубови. Па видете вака, јас го кажувам тоа, значи оне клуб кој ми издржал 3 години имал берегет, оне кој не ми издржал, што да преме, тоа е тоа. Вие не можете да гарантирате дека не може никој да гарантира. Третата година ќе цветаат рози во било кој клуб кој го не може никој да гарантира. Тоа кој може да му кој тренер може сега да му вие гарантиравте. Ако не може издржа 3 години, тоа значи дека направиле добра работа. По мене да. Па нека пробат. Нека пробат да видиме. Што можете вие за 2 месеци, 3 месеци да направите? Ај кажете ми. Еве како тренер. Ниту имам гаранција дека после третата година клубот секоја година ќе игра во европските купови или ќе се бори за шампионска титула. Па види, искуството покажува дека таму кога сум бил пред повеќе од 3 години, бил клубот имал и шампионски и титули освојување и да не кажам с финансиски бил у плюс. Па вие земете си. Со екипата на работнички која сега има како еден од главните спонзори, една од нашите најсофистицирани компании, овие размислувања не се одзестуваат со таа модерна ера која што ја протежираат тие. Ке ве издржат ли 3 години собствениците на клуб? Е, тоа прашање ќе поставите на нив. Не знам, ја не ги познам.
Ја го познавам со председателот. Ама веројатно во разговорите со председателот на клубот или еден од водечките луѓе сте рекле ако ми издржите 3 години, тоа е мојот период. Не сум рекол ето како ми издржите. Ја на вас ви кажу. Ја на раководството сум рекол. Суптилно да влијаете и на Виете вака, моја е да работам. Ја тоа ќе си го работам, име на работа. Моја девиза е секој живот, секој клуб кога идам. Ја работам како да останам во тој клуб 100 години. А може и утре да ме нема. Да ме нема, мислам да не работам, да ми дадат отказ. Но она што сум го замислил, онако визија што сум го направил, тоа ќе го работам и не остапам от тоа, да знаете. Затоа што мислам дека тоа е правилниот пат. Едноставно од криза може да излезете само со добра анализа, добра работа и ништо друго. И нема кукање. Се враќаме во денешно реално време, Шкупи, Ренова, Силекс. Три гостувања во три надпревари, во деветото, десетото и единаесетото коло. Рековте дека ќе се борите со психолошката подготвеност на фудбалерите, но веројатно на овие три надпревари ќе се бараат и резултати. Да, точно. А што има разлика дали играте дома или дали играте на страна? Но нема никаква разлика, верувајте ми. Нема никаква разлика. Дали работнички играл на градски стадион или играл во Кратово или играл во Тетово или играл на Чај. Никаква разлика нема за мене. Прави фудбалери, мислам дека ја верувам во оваа екипа. Прав фудбалер со карактер. На него не му е битно кај ќе игра, дали дома или на страна. Никако. По мене е све исто. По 8 круга во Македонската лига може да насетите кој ќе биде новиот шампион? Не може. Не може да се каже тоа. Уште е рано да се зборува за тоа. Ама работнички ќе се бори за висок пласман? Да, сигурно тоа. За излез во европските купови? У тоа бидете сигурни. Па посакон... може ова да го, ово интервју да направиме таму на еден крај на мај, па ќе видиме како ќе биде. Ако до тогаш ми издржат. Ако не траат состаноците премногу долго, тоа нема значи дека карактерот е формиран многу, на фудбалите. Многу состаноци, јас да ви кажам наискрено и во сите клубови кои што сум работел, многу малку сум имал контакти со председателот, секој сум рекол, ако вие имате нешто... Зборувам за состаноците со фудбалерите, не, тоа не, не со водечките клубови. Ке мора да се прават, ке мора да се прави, и јас верувам во оваа екипа, верувам во овој квалитет на овие фудбалери. И мислам дека тоа и ќе го докаже во наредните надпревари. Ви посакувам многу успех. Ќе биде добро за македонскиот фудбал, работнички да се бори за висок пласман, бидејќи секогаш постигнувате резултати за почити во европските купови, иако оваа година елиминирани од унгарски Хонвет. Здравје Боже да се видиме на крајот на мај и да сумираме колку сме биле во право или не. Ви благодарам и на вас на поканата. Ѓоре Ивановски, тренерот на работнички, гостин во Куќа на фудбалот. Сега ги гледаме најинтересните моменти од 8-то коло во првата македонска фудбалска лига. Добре дојдовте на прегледот од оваа осма рунда во фудбалското првенство на Македонија. Академија Пандев, Шкендија 0-0 во Турново, надпревар без многу возбудување, во првиот дел само една шанса за Академија Пандев преку Крстовски на асистенција на Танасковски. Шкендија два меча, веќе во низа без постигнат гола, беше најефикасна екипа во домашното фудбалско првенство лани, кога ја освои шампионската титула, додека Академија Пандев за прв пат одигра нерешен меч сезонава. По првите 45 минути само една шанса, она на Крстовски, која видовте на почетокот од овој преглед, а на вториот дел први се заканија домашните преку Атанасковски. Убав обид од дистанца, но без проблеми за голманот на гостите, Шкендија врати преку Емини во следниот напад, кој шутира многу непрецизно. Дориев, Атанасковски и Јованов се обидуваат во оваа акција, меѓутоа сомнителен момент по кој нема пенал за екипата на Академија Пандев. Стоилов, Дориев, Атанасковски во акција на крајот и натаму 0-0, прекрасен удар беше тоа. Академија Пандев останува при врвот на втората позиција и по дербито со Шкендија има 16 бода, 4 помалку зад лидерот Вардар, Шкендија е трета со 15 освоени бода, но влегува во голгетерска криза тимот од Тетово, актуелниот шампион. Заостанува 5 бода зад Вардар по оваа рунда во прволигашката конкуренција.
Во Штип победа го пречека Вардар и загуби со 1:0. Вардар е единствен тим сезонава без пораз во домашното фудбалско првенство. Заслужено е лидер со 20 освоени бода. Битанг прв се закани во името на Вардар, меѓутоа овој удар не беше доволно силен да го изненади голманот на Прилепчани Тануше во акција, асистира кон Набуезе, а овој за малку не успева да го совлада голманот на Вардар по првите 45 минути. Резултатот во Штип, каде конечно се гледаше прволигашки фудбал, гласеше 0:0. Брдаровски и Мицевски во акција, статива и потоа реализира Лира 56-та минута, 0:1 водство за екипата на Вардар. Скопјани се обидува од голот собствен преку Гачевски до Лира и Херанц да стигна до шанса, меѓутоа не успеа да се доближат сериозно до голманот на победа. Мустафов греши, Лира, па Дарко Мицевски и погледнете што се пропуштија фудбалерите на Вардар за да стигнат до 2:0. На крајот останува конечни во Штип победа Вардар 0:1. На арената Филип II во Скопје, Работнички Беласица 1-1, по трите порази едно по друго, Работнички стигна до бот на овој меч против Струмичани со овој гол на Херера во 27-та минута. Работнички дојде до предност на арената Филип II, меѓутоа 10 минути подоцна со асистенција на Милушев, Ивановски реализира за 1:1. Пети меч без пораз за екипата на Беласица во шампионатот на Македонија. Во Кратово, Силекс Македонија Ѓорче Петров 1:1. Жикица Тасевски по овој нерешен резултат си поднесе оставка на кормилото на Кратовчани, а Македонија Ѓорче Петров прва поведа уште во третата минута со голот на Кировски. Тоа беше и резултат по првото полувреме во финишот на вториот дел, прекршок за 11 метри врз Деснич во 82-та минута, една минута подоцна, Лексовски реализира за конечни Силекс Македонија Ѓорче Петров 1:1. И последна сторија во прегледот од ова коло, во Тетово Ренова Шкупи 2:0, втора победа во низа за екипата на Ренова, втор пораз за Шкупи во низа во прволигашката конкуренција. Обид беше ова да се пронајде Бажи Лиоски, а потоа Јусуф има шанса за екипата на Ренова, ја гледате акцијата на домашните. Меѓутоа, изблокиран беше Јусуфи во овој обид да пронајде некој од своите соиграчи во противничкиот 16-метник. Дакур асистира и Лиоски бие, меѓутоа голманот на Ренова брани. Во 80-та минута, по оваа убава акција, Ренова стигнува до предност, реализира Јусуфи. Ренова 1, Шкупи 0. До крајот на првиот дел, обид на Билали. Во второто полувреме екипата на Ренова одигра практично во ист ритам и стигнува до предност од 2:0, прекршок за 11 метри направен врз Рамадани, а реализира Стојановски во 54-та минута. Ренова Шкупи конечни 2:0, со овие три бода екипата на Ренова се приклучува во горниот дел од табелата. Сантош на два пати имаше шанса да погоди и за 3:0, но не успева во тоа. Конечни, Ренова Шкупи 2:0 во Тетово. Ви благодарам што бевте во Куќа на фудбалот. Сите натпревари од Македонската фудбалска лига гледајте ги во живо низ директни преноси на tv.ffm.mk. Не заборавајте, бодрете ја македонската репрезентација. Месец октомври е месец на победи. Играме против Лихтенштајн. Македонската репрезентација до 21 година исто така има домашен натпревар против Гибралтар. Бидете поддршка за Македонија.